Јас возам веќе 23 години во автобус во јавното сообраќајно претпријатие ЈСП Скопје. Со настанувањето на ова состојба со COVID-19, задолжително мораме да носиме маска, така да овие година дена работиме задолжително со маска на себе. Се редуцираше превозот во градот Скопје. Можеби физички сме малку порелаксирани, бидејќи нема толку народов како да има малку страф од возењето во автобусите. Можеби работиме, ако сме работеле со 100%, сега можеби работиме со 50% фреквенција на патници. Прво, најосновниот предизвик беше сам со себе, дали воопшто да излезеш. Оти непозната за народов болест, милиони информации негативни, се вајле стануваш и си викаш, јас ќе излезам, ама, што ако ја донесам дом? Оти ми се чини дека секој ќе помине преку парите, ама нема да помине преку блиските. Моравме да излеземе да ги возиме. Колку што тие се плашеа патниците од нас, толку се плашевме ние од нив, а уште повеќе кога го видовме медицинскиот кадар у скафандери ги дочекува. И тоа беше, не знам, сам со себе кога се кршиш, дали воопшто ти треба таква глупост или не ти треба глупост. Како да кажем, не знаеш со што се соочуваш. Во почетокот се плашевме сите, значи сите го практикувавме оној поздрав со рака, сите државме растојание, не се дружевме толку многу како порано што сме се дружеле пред пандемијата. Така да психички се врежа кај сите нас во главите. Едноставно секој ден мислите на таа ситуација, мислите да не дојдете во контакт со некој заразен, ставате двојно дупли маски, купувате поквалитетни маски. Така да нормално е дека постои страв, значи не знаете кој е заразен, не смееше човек внатре во автобус да се накашта или да кивне или било што. Сите луѓе нормално се вртеа кон него, гледаат или бегаат, се префрлаат од седиште на седиште. Првите денови беа па можеби малку интересни, ти немаше други луѓе. Седиш на улица, нема кого да возиш, нема кој доди. Чекајќи да дојде време да ги вратам, пред клиника, дојде една дама. Може, имате дозвола? Немам дозвола, вика, се ги искочив од болница, кој да ми даде дозвола? Воре, една аптека, друга аптека, трета аптека, кивна. Луѓе не сум се исплашил од кивање во живот, колку тогаш. Значи, едноставно, излеза патничката, средствата за дезинфекција, закон мораме да ги имаме. Се сум ишприцал, беше полициски час, поминаа полицајци, ме гледаат, шприцам. Што прежме надвор? Морам, викам, кивна една. Кивна и тие си отидоа. Јас си остана да си ја чистам колата. Мислата ми беше страотно е. Инцидентите сега се мали, али во почетокот беше, да не речам, страшно. Од они нас што не меркаа до ние нив, дали уопште патникот е здрав за да влезе. Немаме ние мерки да кажеме ово е здрав, ово е нездрав, него од слободно око, слободна процена. А од друга страна си услужна дејност треба да го услужиш. Не може да го одбиеш само зашто е патник и има зацрвенети очи. Работењето мора да признам дека од претходното работење пред појава на пандемијата се разликуваше по тоа што кај луѓето владееше чувство на страф од нешто што е веќе непознато. Не постои терапија за истото, немаше никакви лекови. Ние не знаевме како да реагираме на што ќе се бара од страна на пациентите и така натаму. Чувството на страф владее. Дали јас би се заразил да не пренесам на никој друг. Кога за време на полициски час вршевме достава на лекови до секој дом. Нормално со чувство на страф и на почетокот не знаевме дали ние како фармацевти треба да правиме да извршуваме таа улога, да не се заразам јас, моите, фамилијата.
останатите нормално, но има случаи кога позитивни луѓе доаѓаат во аптеката веќе заболени, кои што мора да се услужат. Контактот не е тој што беше пред ланската година. Бевме исплашени, не знаевме што е, како е, знаеш, она као за многу работи, знаеш, чисто и од парите што ги фаќавме за производите, муштериите што ги фаќаат, следниот што ќе дојде вика не сакам некој што фаќал, па гледавме ние да услужуваме. Чисто она беше како да речем со страх. Секој индивидуално тоа го сваќаше, некој не верува, некој верува, не почитува нашите мерки, не ги почитува. Тоа беше во глобала, мислам стресно беше во секој случај. И ден денес уште стресно, не почитуваат некои одредени мерки, не веруваат многу, ама тие што прошле да знаат како е и почитуваат. Во периодот кога беа тие карантини, све се трошеше, значи се земаше во неконтролирано, сакам да кажам. Луѓето беа исплашени, као нели неколку дена дома, дали ќе имаат за јадење, ќе немаат. Мислам во глобала све се трошеше, меѓутоа ѓумбир, лимони, витамини највише. На самиот пазар овде, прво пред самиот карантин, кога го воведоа на самиот старт, овде беше тепачка. Значи сите пазари ја купуваа и бегаа на некаде. Со тоа што се пазеше да се прави некоја дистанца, колку што можеше да се прави, и така да се осети после тоа една голема празнина. Откако заврши првиот карантин, луѓето се вратија и така, се стиши малце работата на пазарите, али постоеше страх. Застанат од 2 метра и ти вика не ми приуѓа, многу агресивни, многу нервозни, со страв доаѓа и ние се плашевме нормално. Секој од секого да ме заразиме, да ме не заразат. Али голема паника беше. Едва и некако обстануваме, парите ги зимаат, со 2 прста бегаат. Многу трагично беше од први. Некако обстанавме да преживееме, успеавме. Све се смени, народот се исплаши. Значи се исплаши, многу се исплаши. Значи овде се пазевме сите колку што можевме. Значи мислам дека 1000 пати во денот правевме дезинфекција на раце, маски со дупли, со ова се штитевме колку што можевме. Служев муштерии секогаш од натрешната страна, никогаш не излегував од надвор на тизгата. Зашто прво ми беше мене страф, ради што имам дома деца, внучиња имам и така. Кога ќе отидев дома се знае, нормално, со облекување комплетно, све пикаш, све у машина, дезинфекција на врати на ова, на онаш кај што сум пипала, све вадам, излегувам на тераса, стојам по 10-15 минути, 20, чекам прво малце да се адаптирам, да не одма дома да почнам. И така, значи напорно, психички, мислам дека сите патме. Јас секогаш бегав понастрана храна, они се беа заедно и тие работи, така да и дома нема никаков проблем. А иначе имаше како да ја ги пазев. Друга соба, друго све, јадење на страна и готово. Немаш друго чаре. Они не излагаат, јас сум на отворено, нон-стоп на работа. Значи тоа е најбитното, да не ги заразиш никој. Битно е психиката да не tudri. Ако tudri психиката, готов си. Гледаш што беше? Јавување с психички растроени луѓе, ово, оно, овде как би доаѓаат, ти вика, бегај бе, вамо тамо. Ти знаеш што беше? Лудница. Многу јака психика, многу удар, голема, преживеа. Едно нешто е старо, тоа е стравот од непознатото. Со тоа прво се случивме како проблем, односно знаевме за ова болест и за овој вирус дека само се пренесува или по аероген пат, дека респираторна инфекција, дека влезна врата се конјуктивите, носната легавица, устата и кога свативме дека всушност тоа е најблискиот пат, односно најблиските делови од човечкиот организам со кои што ние секојдневно сме со помала близина од 10 сантиметри, тоа ни беше прво познато, само единствено познато и поради тоа имавме многу голем страх како ќе се одвиваат работите. Фактички имавме една голема непознаница. Носењето на таква заштитна опрема 8 часа дневно беше многу истоштувачки за нас. Особено заради тоа што
еве лично ќе ви кажам, мене ми сметаше маската, јас имав проблеми со дишењето, имав едноставно потреба или глад за воздух после секоја интервенција. Користењето на насадни инструменти, проветрувањето на просторијата, тоа ни одземе на нас и многу време и многу голема дистанца помеѓу еден до друг пациент. Тоа го намали бројот на пациентите. Тоа се многу различни начини на функционирање кои што ги имавме. Одложување на интервенциите за еден феномен кој што секој ден го слушам. Јас ќе дојдам кога ќе заврши ковидот. Поразлично беше што луѓето се малце порезервирани, знаат онака порано и да ти отворат врата, сега знаат и кажат остави храната пред врата, задзвони ни дека си ја остел и да си ја зееме од кога ќе си отидеш. Дневниот промет, нели, се врзува во најлончиња. Ако имаме некој, поготово порано, ако имавме некое сознание за некое лице кое што ни е клиент дека е позитивен на короната, а треба да приеме пари од него, париве беа ставани одделно и се вршеше дезинфекција. Многу. Немаме контакт со диспечери како порано, имаше прозирни паравани преку кои што ние комуницираме. Имавме случаи каде што фирми со кои што соработуваме, кои што вршат и сопствена достава, добиваат нарачка од позитивен на корона, кој што е во самоизолација и не смее да излегува. На телефон, јас сум тука, доле сум, клиентот ми е горе, не можам јас да му доставам, пошто ја не би сакал да доаѓам у контакт со него. Или политиката на фирмата ние да не доставуваме на врата, нашата политика е дека клиентот мора да ја добие храната до врата. Имајте пријатен вечер и чувајте се. Чао. Малце да го видиш Скопје онака празно, специјален призор е.